доста, да речем, и природни опции од некои, да ги наречам, традиционални увинча и така натака користени веќе со години, па понатака други комбинации, мечкино грозје, брусница споменавте и слично. Во коренот на решавањето на проблемот се две работи. Една рековме да се намали концентрацијата, преку да се стимулира измокрувањето, и втора работа да се зголеми имунитетот. Бидејќи рековме дека причината за исполувањето на симптомите е падот на нашиот имунитет. Ако сме ние во добра кондиција, нема да дојде до цистит. Така да во оваква ситуација ние она што е тренд и што е корисно сега од природните се разбира производи е употреба на деманоза. Че зборуваме за еден едноставен шекер, многу безбеден, 30 на години веќе се користи во светски рамки, а кој што е во суштина активната компонента на брусницата или сокот од брусници, зашто е тој ефикасен. Има препарати во кои што е екстрахирана деманозата, покрај тоа што се наоѓа во природата, во брусниците, во праски, кајси и други, да речам, овошја, и каде што во соодветна концентрација ќе помогне на специфичен начин да се намалат количините на Ешерихија коли, бидејќи тој се врзува со нив и механички ги отстранува од уринарниот тракт. Во смисла на зголемување на имунитетот, корисно е да употребуваме витамини од типот на витамин С, витамин Д, стандардно олигоелементи како цинк, кој што е многу корисен за засилување на нашата одбрана, користење на соодветни пробиотски компоненти кои што се добри за целокупното наше здраве, бидејќи 80% од здравјето ни е во гастроинтестиналниот тракт, и рековме дека инфекцијата од тука настанува, значи ние треба да ги држиме концентрациите на Ешерихија коли во гастроинтестиналниот тракт на ниско ниво, за да ризикот за преод во мочниот меур биде мал, и се разбира други комбинации од тип на бета-глукани и така натака.